Јас би сакал на почеток да отвориме во Јован 3 глава. Неизбежно е некако ова Евангелие, знаете, иако 2 години и кусур го проучувавме. И да се подсетиме на разговорот на средбата на Никодим со Исуса. И нема повторно да го обработуваме овој дел, ќе видите во кој правец ќе одиме. Ке читам од 1 до 8 стих некаде. А меѓу фарисеите имаше еден човек по име Никодим, јудејски старешина и учител. Тој дојде ноќе при Исуса и му рече: Рави, знаеме дека си дојден од Бога како учител, зашто никој не може да ги прави чудесата што ги правиш ти, ако Бог не е со него. Исус одговори и рече: Вистина, вистина ти велам. Исус веднаш директно мава на она што е најбитното, како да воопшто не забележува, мислам, во кој правец оди разговорот со Никодим, туку му вели: Вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од озгора, тој не може да го види Божјето царство. И успева да го поведе, значи, во свој правец разговорот, и на тоа Никодим ќе му рече, Никодим му рече, 4 стих: како може да се роди човек кога е стар, зар може по втор пат да влезе во утробата на мајка си и да се роди? Исус на ова му одговора и вели: Вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од вода и од дух, тој не може да влезе во Божјето царство. Роденото од тело, тело е, а роденото од дух, дух е. Не чуди се што ти реков, треба да се родите од дозгора. Се ова е позната конверзација во Библијата, но јас ќе се насочам сега на 8 стих и тоа каква слика користи Исус за да го прикаже духот и целиот овој процес што се случува на наново раѓање, како тоа духот делува и работи во целиот овој процес. И вели: ветерот дува каде што сака и го слушаш неговиот шум, а не знаеш од каде доаѓа и каде оди, така е со секој кој е роден од дух. Се овде имаме игра на зборови, кога би бил грчкиот оригинален текст пред нас, ќе видиме дека за зборот ветар се користи пнеума. И за зборот дух во истиот стих се користи истиот збор пнеума. Значи ветер, дух, некаде издив, исто така, се користи истиот грчки збор пнеума. И не случајно Исус, можеби, ќе го земе значи ова илустрација, го илустрира Светиот Дух преку ветер. Јас верувам дека сите ние тежнееме и сакаме, цело време за тоа зборуваме, тој е нашиот идеал да го примеме Христа, односно да го примеме Светиот Дух во себе. За да на тој начин го отсликаме Христовиот карактер, она што тој го очекува од својот народ. Сега малку да се задржиме кај ветрот, кај ова илустрација. Што е во суштина ветрот? Значи, најпросто кажано, тоа е струјање на воздухот, нели? Од едно место кон друго, или движење на тие воздушни молекули. И не знам колку се разбирате во физика, или меѓутоа претпоставам дека колку толку горе-доле ни е јасно. Обично, што највеќе има влијание во настанокот на ветрот? Да, и температурата, меѓутоа пред се е воздушниот притисок. И секојаш ветрот дува од места со висок воздушен притисок кон места со низок воздушен притисок, и обично тие временски непогоди се случуваат таму каде што е низок воздушниот притисок. И кога слушате прогноза и кога ќе кажат дека опаѓа притисокот, значи дека ќе се поремети времето и ќе дојде до влошување на временската ситуација. Значи, и обично силината на ветрот зависи од тоа колку се блиску тие полења, полето со висок и полето со низок воздушен притисок. Колку се тие по-блиску, значи
толку е поголема опасност да дојде до некоја олуја, да речеме, и до некој посилен ветер. Во Штип, местото каде што живееме е така малку на брдо, на ритче, и ние сме секојаш на удар на ветрот, а знаете, сте слушнале Штип и Овчеполието, дека често дува ветер, има доста денови со ветер, така да на еден наш комшија тамо убаво му текна, сакајќи да стане независен од ЕВН, што е многу добра идеја, си конструира, мислам, ги нарача деловите, како што кажуваше на телевизија по интернет, веројатно се заинтересува, си направи на ветерница. И не сум разговарал со него, меѓутоа, колку толку, веројатно, не голем дел од потрошувачката на енергијата ја покрива со својата ветерница. А да не зборувам за куќата него е направена, сега која сме веќе кај него, само чисто да ви кажам, првиот спрат само му беше, односно приземје со цигла, нели? И потоа сами откажуваше, мачел мака како со парите што ги има да направи втори спрат. Малку се парите, решава да купи, и тоа целиот процес го гледав, 3 бродски контейнери. Ги стави горе еден до друг, ги спои, ги свајцуваше, што правеше таму, соби, отвараше ова, она, и фактички вториот спрат од куќата му е од бродски контейнер. Неверојатно, значи, ете, човекот е многу иновативен и истражува и ми беше зборот тоа дека често пати знае да дува ветер, иако во градот Штип, да речеме, дува 20 км на час, кај нас е двојно. Најмалку двојно. Меѓутоа не е тоа толку лошо, поготово кога е север, југот малку прави повеќе проблеми, зашто повеќе тропа, да кажам, повеќе таков му е правецот спрема куќите и населбата. И се сеќавам пред 2 лета, мислам дека беше пред 2 лета. Веројатно, слушнавте, се случи такво едно невреме. Јас во животот немам видено такво нешто. Траеше 20 на минути, значи летен период беше. Меѓутоа, ветер, потоа кажа, значи, дека дувал со брзина од 168 некаде километри на час. Тоа е огромна брзина, тоа е нешто ретко видено во нашите краишта. И за среќа, фала му на Господа, што ние како на највисоко, меѓутоа сепак немаше некои големи штети. Јас веднаш со Снеже после невремето се спуштивме надолу да видиме што се и што имашме да видиме. Значи, билборди по земја, дрвја имаше од корнето, неколку кровови беа доле на земја. Така да, тоа е сила, навистина е сила. И веројатно, предпоставаме според ова, дека тогаш се случило, значи, тоа доближување или близко биле тие два појаси со висок и низок воздушен притисок. Така настанува ветрот. И сега кога би, значи, високиот воздушен притисок е што има повеќе од тие воздушни молекули, па дува кон низок воздушен притисок, каде што има помалку тие воздушни молекули, за да на некој начин, знаете, Господ постојано се труди да направи баланс, така и со нашиот организам. Значи, со шекерот во крвта, со притисок и така натаму, тој се труди, односно самиот организам кој што го создал, се труди за да направи баланс. Така и со појавата на ветрот. Ветрот не постоел во, значи, предпотопниот свет, затоа и немало ни дожд. За да има дожд, треба да има честички прав во воздухот, а тие честички прав треба да дојдат од некаде, значи ветрот да ги, за да се формира, нели, капката како капка и за да заврне дожд. Знаеме дека тоа што роса се навлажнувала земјата и веројатно притисокот бил насекаде еднаков и немало услови за појава на ветер. И сега, кога би сакале да направиме едно совршено празно место, така да кажем, со најнизок воздушен притисок, што би било тоа? Вакуум. Ја сега да се сетиме на едно помагало кој што сите, можеби на дневна база го користиме дома, кој што баш го користи овој ефект на вакуумот. Се сетите ли зашто станува збор? Жените повеќе, веројатно, би требало да им текне. Просмукалка?
Може би е појасно, американците ја викаат вакуум клинер, значи вакуум, чистачка. Затоа што токму користи, значи, овој ефект на вакуумот. Што се случува? Значи, ако се забележале позади од просмукалката, дува воздух. На надвор. Се влече воздухот од делот, кај што е, нели, таа кеса, таму, кај што се... И се создава вакуум, значи се снижува воздушниот притисок и на тој начин се прави тој ефект да дува ветер, така да кажеме, се изразиме низ цевката од каде што смукаме и да на тој начин. Значи дува ветрот, воздухот се движи од делот од цевката каде што е висок притисокот во собата кон внатрешниот дел од просмукалка каде што притисокот е снижен. И така се добива и тоа. Или пак можете и поедноставен пример да земете, сте пиеле некојаш сок со цевче. Истото тоа се случува. Значи, ви кога повлекувате, како смукувате всушност, еви со првосмукалка да велиме да всмукаме. Го всмукувате сокот на тој начин што кога смукате, вие правите, односно го снижувате притисокот кај устата, а долу е повисок и ја буткате всушност водата на тој начин кон устата. Тоа е ефектот. Значи, кога би сакале да направиме едно совршено празно место со најнизок воздушен притисок, тогаш го имаме вакуумот. И Исус навистина го илустрира духот овде преку ветрот, и тоа веднаш после една интересна сторија која што ја наоѓаме во втората глава од Јован. Знаете, во втората глава Јован на почетокот Исус ја почнува својата мисија и првото чудо што го прави е во Кана на свадбата, водата ја претвара во вино. Она што во трета глава Никодим го вели во вториот стих: Рави, знаеме дека си дојден од Бога како учител, зашто никој не може да ги прави чудесата што ти ги правиш, ако не е Бог со него. Веројатно алудира на тоа што претходно се случува. Значи, тој бил сведок или пак слушнал на она што Господ Исус ќе го направи во Кана Галилејска, а подосна што се случува? Веднаш после свадбата. Исус влегува во храмот во Иерусалим и го чисти храмот. Знаете, со она прачка што ја прави. И една невообичаена слика за нашиот Господ, меѓутоа неопходно било да го очисти храмот од сите оние менувачи, менувачници таму и целиот тој пазар што се правил од неодамна, баш зборувавме на таа тема овде. Сакајќи да ни каже дека не само што се грижи, значи ревноста за мојот дом ме изеде, како што таму го цитира стихот од Стариот Завет, туку и да илустрира она што, зашто всушност и дошол. Тој сака и негова желба е да го очисти нашиот храм, храмот во нашата душа. Да биде чист, да се испразни од се што е наше, од се што е нечисто, од сета себичност, сребролюбие и што или и да е. Ако се испразни и се создаде тој вакуум, потоа да го наполни, да се исполни со Свети Дух. Да. И имате еден куп цитат од Елен Вајд, не би сакал да читам, меѓутоа е само некои мисли ќе употребам. Значи, Светиот Дух навлегува во срце кое нема ништо за што да се фали. Ослободено од секоја себичност, испразнето од себе, испразнето од своето јас. Само тогаш би можеле да очекуваме да дувне тој ветер, тој силен ветер, и не само што ќе не исполни нас, туку и ќе ни даде сила, знаете, сила во грб, како што дува ветрот и ве бутка, за да можеме да извршиме мисијата и налогот за кој што Господ не повикал. Едноставно, еден христијанин треба да живее според она мото што Јован Крстител ќе го каже во истата глава, подолу во 30 стих. Значи, Јован читаме 3 глава, 30 стих. Јован Крстител ќе каже: тој треба да расте, Христос треба да расте, а јас да се смалувам. Има една песна во англиската песнарка, не знам дали ја има во нашата, Not I, but Christ. Значи, не јас,
туку Христос. Колку повеќе, помалку јас, толку повеќе Христос. Че едноставно ние треба да се испразниме од себе, за да може Христос да пребива во нашето срце. Само во тој случај ќе можеме да бидеме исполнети со Дух Свети, а еве, најдобар пример за тоа е излевањето на Светиот Дух на Педесетницата и отвараме во Дела апостолски да се подсетиме на овој момент во 2 глава Дела апостолски, кога Светиот Дух ќе слезе, ќе се излее врз учениците. Тие се наоѓаат во Ерусалим, Исус ќе се вознесе и ќе им каже: чекајте, бдејте, тука бидете, не мрдете од место. И, знаете, имавме и проучувавме 10 дена во горната соба книгата. Тие 10 дена биле во горната соба, 10 дена заеднички проучувале, се молеле, си ги признавале гревовите еден на друг, па како иначе единство настанува, драги браќи и сестри. Тотална искреност, тотална понизност еден кон друг. Извини, братот, изгрешив тоа, извини, сестрот, изгрешив тоа. Без криење на гревот, без префрлање на вината. Минатиот пат зборувавме за тоа, како Давид го напишал, како се покајал и го напишал 51-иот псалм. Значи, јас, Господи, ти изгрешив. Јас, брате, јас, сестрот, изгрешив. Тоа е оно што се случило во горната соба, сите тие 10 дена. Се случило единство меѓу нив. Се случило покаяние. Се испразниле од себе тотално сите што биле присутни. Се додека имаме нешто од нашето јас, тоа ќе смета во мојот однос со братот или сестрата, а камоли во, значи, еден однос на една поголема фамилија, дали дома, дали во црква. Во секојаш така. Треба тотално да се испразниме, да го создадеме тој ефект на вакуумот. И тоаш ќе бидеме исполнени со Свети Дух. И еве читаме од првиот стих, кога дојде денот на Педесетница, значи 10 дена после вознесувањето Христово, и беа заедно, значи сите беа заедно на исто место. И ово има пошироко значење, оно што го кажав предмалку. Значи не само што тука биле сите заедно, туку навистина биле и единствени, и едни во духот, и одеднаш, односно од ненадеж, стана шум од небото, како кога дува силен ветер. Олуја настанала. Зошто? Затоа што тие создале вакуум. Значи, тие се испразниле од себе и Светиот Дух се излеал. Се случува, значи, силен ветер ја исполни целата куќа во која што седеа и подолу читаме, се исполнија со Дух Свети. Ете, тоа е тоа. Значи, ние треба да се испразниме тотално од себе. Не верувате на овој ефект што го постигнува вакуумот. И само така можеме да успееме, само така можеме да постигнеме и единство, а единствени ќе бидеме многу посилни, имајќи го Духот Свети, како што вели Елен Вајт, ние, безпомошни, безсилни, без школо, без кои биле апостолите, без ништо, меѓутоа, со силата на Духот Свети сме непобедливи. Можеме да направиме чуда, како што и самиот Исус рекол, и поголеми ќе правите од овие што ги видовте. Значи, мора секој од нас да се испразни од себе, да се испразни од своето јас. Не јас, туку Христос. Тоа да биде наше мото, јас да се смалувам, а тој да расте, како што тоа ќе го каже Јован Крстител. И сега малку во еден друг правец, меѓутоа сепак сме тука, веројатно ова недела слушнавте една од така, за мене, може би, по битните вести кои што мене ми го привлече вниманието, беше веста, изјавата на митрополитот Иларион Бригалнички во врска со јогата. Денеска се спомна, мислам, Јоже го спомна тој момент, вчера го спомна Раде на богослужението. И јас ќе прочитам малку веста, па ќе прокоментираме околу ова малку. Ќе видите дека е поврзано со оно што го зборуваме, со ефектот на вакуумот. Митрополитот Иларион Бригалнички повика сите што вежбаат јога да прекинат, зашто со тоа се одрекуваат од светата православна вера. Воспротивно, тој се закани, ќе фрли анатема на сите што практикуваат јога.
И ова предизвика такви силни реакции во јавноста. Јас слушав дома на таа утринска програма на Канал 5. Какви реакции? И мислам да слушавте, да видите какво непознавање на Божјата реч, на вистината има меѓу народот меѓу кој што живееме. Неверојатно. И пазите, тоа е само за една јога, која што нема доприни точки на вистина и не со православието. А камо ли да Иларион станеше и кажеше, како што тоа го прави Наум, Струмичкиот, немојте да палите огнови коледарски, тоа е паганство, бадник и ред други работи. Мислам, тоа задира во она што нашиот народ го практикува со векови, со години наназад. Многу е тешко човек. Еве, гледате, само еден мал момент ни кажува колку е тешко човек да направи реформа во црквата. Колку е тешко човек да го сврти умот на луѓето кои што со години, мојот дедо ќе кажат, мојата баба, прадедо, тоа го правеле, сега ти ми кажуваш, кој си ти сега да ми кажуваш ти некоја нова вера. Така вела, да. И да го дочитам ова. Значи, се заканил во спротивна, ако не прекинат со практикување на јога, дека ќе фрлија на тема. Значи, дори побарал да дојдат и да се покајат, да, и да прекинат. Православната црква по состанокот на свештениот синод, кој се одржа во Грција, излезе со став по повод прогласувањето на светскиот ден на јогата од страна на Обединетите нации, кој ќе се одбележува секоја година на 21. јуни. Значи, малте не направија секој ден да е ден на нешто, па еве и 21. јуни го прогласиле како ден, светски ден на јогата. И по повод ова, синодот се состанува и го донесува овој заеднички заклучок, кој што пак Иларион ке го каже овде во нашата јавност. Во врска со ова, православната црква во контекст на почитување на слободата на вероисповедание, за да се избегне создавање на атмосфера на религиозен синкретизам, ја подсетува православната паства дека јогата представува фундаментално учење на хинду религијата, има различни школи, индустрија, трендови и тенденции и не представува само еден вид на фитнес или аеробик, како што некои сметаа дека ете тоа се едни убави вежби за опуштање, за релаксација, за ослободување од стрес и така натаму. Од таа причина јогата е апсолутно некомпатибилна со нашата православна христијанска вера и нема место во животот на христијаните. И нема причина да ние не се согласиме со ова. Со ова потполно се согласуваме. Може би ретко кога со православните, меѓутоа е во овој случај да. Ова го соопшти митрополитот Бергалнички Иларион на проповета во неделата после светата божествена литургија, која се одржа во Лесновскиот манастир, на која тој чинно начелствуваше. Меѓу другото, тој додаде дека сите, наведум наивни јога вежби за опуштање, кои се наметнуваат на луѓето како модерен начин на смирување на постресниот ден или на бремените жени за полесен пораѓај и слично, всушност представуваат одрекување од светата православна вера и одрекување од Христа. Да, наистина, силна изјава и во многу што и целосно исправно, изјава. И сега кога сме кај јогата, што е всушност јогата? Не знам дали некој од вас практикува. Јас не сум. Јас само знам, сум слушал некои лични искуства на брат Атанас, што тој порано така бил малку навлезен, доека работевме ми кажуваше така некои негови искуства. И како да и сами откажуваше дека се уште не може да се опорави од некои од тие, значи од тој период. Јогата е пат на само спознавање и само реализација. Самите овие многу кажуваат дека ова е многу погрешен пат. Имате таа така наречена јога која што опфаќа вежби, значи тоа е хата јога. Сега не ве замарам со тие, имате гјана јога, бакти јога, карма јога, мантра јога и така натаму. Се повеќе навлегувате во хинду. Вежбите се само онака наивни, можеби наивен почеток. Меѓутоа сето тоа има своја позадина. И тоа не е само ослободување од стресот и од негативните мисли, туку и празнење од мислите и чувствата и поврзување со божествените сили. Така велат.
Значи, корените ги има во хиндуизмот, тоа е дефинитивно. Спрема една од дефинициите, јогата е ортодоксен индиски систем кој со помош на системско концентрирање, заронување во медитација, аскетизам, духовни вежби, нервна и мускулна контрола на положбата на телото, посебна состојба на свеста и силата, тежне кон соединување на пропадливиот човек со универзумот, со божественото суштина. Така се вели. Физичките вежби се нераздвојно поврзани со духовната област. Тоа е нераздвојно поврзано. Не се тоа само физички вежби. И денеска толку многу се шири и промовира, па дури и владата слушам тамо дека некои курсиви за јога, не знам, онадила. Значи, обавезно мора да биде опфатен и духот на човекот. Во своите почетни стадиуми, хата јогата го увежбува моторичкиот систем, влијае на разни органи, овозможува подобра циркулација на крвта кај тие органи, така да тие подобро функционира. И сето тоа е многу добро. Тоа е добро. Но тука е баш измамливост на јогата. Значи, почетокот е наивен. Значи, го прави телото по-витко, по-еластично. Значи, јогата, од својата почетна фаза, навистина предизвикува подобрување на физичката кондиција, а со самото тоа и подобрување на психичката состојба кај човекот. Па сепак во никој случај тоа не е само една фитнес програма или гимнастика за подобрување на здравието. Кој размислува така, бива измамен, затоа што во својот крајен стадиум јогата не може да се издвои од окултизмот, во суштина, кој што секојаш стои зад неа. Преку медитацијата влегуваме на територија која тешко може да се контролира, кај што всушност некој друг не контролира, ние ништо не контролираме веќе. Медитацијата често личи на транс. Човекот во текот на медитацијата несвесно станува медиум. Алатка во раците на сатаната. Значи, христијанството и јогата се неспојени. И не смееме да имаме ништо. Затоа што во христијанството, како прво, како што кажа на почетокот, нема само спознавање или само реализација. Што е тоа? Што значи тоа? Знаете, јогата во суштина има за цел да ве доведе до само спознавање дека вие сте Бог. Ајде да се подсетиме кој го кажал тоа уште на самиот почеток. Не, Господ е љубоморен, затоа што вие, ако касните од плодот, ќе бидете како богови, па он е љубоморен, па затоа ви забранил да не пробате од дрвото. Чива е таа идеја уште од почетокот? Јогата во суштина е пат кој што не води никаде. Уште повеќе тоа е опасен пат, се вели во овој текст, кој што предизвикува празнина во човекот и создава еден духовен вакуум. Ефектот на вакуумот. Кои ветришта се ќе дуваат сега. Ако вие се испразните преку јогата, од чувства, од мисли, нели тоа, дојдете во некој тој стадиум на нирвана, некој совршен мир или како го кажуваат. И вие не можете да останете вакуум, вие ќе бидете исполнети со нешто. Ако не сте поврзани со Христа, создавајќи до тој вакуум, всушност правите една плодна почва да бидете обседнати со демони и бидете исполнети со зло. Ајде да се посетиме на Матеј 12 глава. Може би текнува каде ве водам сега во кој текст. Што се случува со онаа куќа која ќе се исчисти, ќе се среди и останува празна. Значи, Матеј 12 глава 43 до 45. Кога нечистиот дух излегува од човекот, значи се чисти душата, куќата, минува низ безводни места, барајки одмор и не го наоѓа. Како што еднаш Јани овде кажа, и тоа е така, значи, најтешка состојба за еден демон е да биде надвор од човечко суштество, од било што. Тој сака да ве запоседне. Едноставно тоа му е, во тоа ужива. Значи, кога нечистиот дух излегува од човек, минува низ безводни места, барајќи одмор и не го наоѓа. Тогаш вели, ќе се вратам во својата куќа од каде што излегов. Ама не сам. И кога дојде, ја најде празна, изметена и уредена. Одлична прилика, одлична почва. Тогаш оди и зема со себе 7 други духови, па стануваат вкупно 8.
Полоши од себе и влегуваат и живеат таму и последната состојба на овој човек станува полоши од првата. Точка. Не мора понатаму да читаме. Значи, вакуумот не може да остане вакуум. Мора да предизвика ветер. Или тоа ќе биде Светиот Дух, ако сме му дозволили на Христа да не очисти и испразни, да го очисти тој храм, на нашата душа, и го крија тој низок воздушен приступ, па предизвикува тување на ветер и исполнување со Дух Свети, или пак ќе се исполниме со нешто друго, кој што овде гледа. Пасте, 8 демони. Од колку демони беше исчистена Марија Магдалена? 7. Елен Вајд овде дори кажува дека ова е слика нас само праведните. Токму ова. И кога ќе се сетиме на ситуацијата кога веќе ја спомнав Марија Магдалена, во куќата на Симон Лепрозниот се случува она голема проповед што таа ќе им ја одржи на апостолите и на сите присутни. Без збор, без кажан збор, туку со она дело што ќе го направи помазанието Христово уште при неговата смрт. Симон бил погрешниот од Марија Магдалена, блудница и никаква. Тој бил опсенат со 8 демони. Тој бил оваа ситуација. Ако вие се исчистите, или ако кога изборуваме контекст на самоправеден човек, тој самиот со своја сила се обидува да се очисти, да се испразни од се, меѓутоа без врска, без вистинска врска со Христа, вие нема да постигнете ништо, туку уште повеќе може ѓаволот да ве запоседни, да последната состојба, вели овде, стане полоша од првата. Че една самоправедна состојба е многу тешка за еден христијанин. Но и како што претходно, тоа го стави во контекст со јогата. Ако вие создадете, значи, духовен вакуум во вас, тогаш, ако не Светиот Дух, ќе бидете исполнети со други духови. Затоа Господ нека ни помогне да овој ефект на вакуумот го искористиме, празнејќи се себе си, празнејќи се од самите себе, од своето јас, од цела паганштина, од цела себишност, сребролюбие, дозволиме да бидеме потоа исполнети со Свети Дух, да дувне ветрот и овде, како што дувнал оној силен шум, се слушнал силен шум и ветер во горната сова на денот на Педесетницата, и да Господ ни ја даде таа толку посакувана сила, силата на Духот Свети, и за наше добро, а и за добро на овој свет, затоа што само така ќе можеме да го завршиме делото. Нека му е слава на Бога. Амин.